ќе има средба со Сино Хидро ако побараат одлуката за автопатот Кичев-Охрид ќе биде според стручна анализа, истакна Денис Бочварски. Со полна парија се работи во Центарот за култура. Нова премиера во петок, представата Лавиринтот. Постигнатите резултати на Брен Центарот при Црвен Крст Охрид на државниот надпревар, мотив плус за понатаму, вели координаторот Кузмановска. Објавен конкурсот за доделување награда и повелба Свети Климент Охридски патрон на градот. Времето утре сончево со мала облачност и температура до 14 степени. Следевте една минута вести на Охрид Нјуз.